Добро вечер. Мендув Тачи го напушти Европскиот фронт, но до сегашните коалицијски партнери и понатаму очекуваат негова поддршка во парламентот. По најавите на власта дека фронтот, предводен од Али Ахмети, ќе се обиде да ја дестабилизира државата, сега предвидуваат дестабилизација во рамки на опозицијската коалиција. Ке има ли турбуленции и превирања на пратеници од на релација опозиција кон парламентарно мнозинство? Каква политичка есен предстои? Вечерва во топ тема мои гости се Александар Кржаловски од МЦМС и политичките аналитичари Джелал Незири, добро вечер. Добро вечер. И Џену Рисени, добро вечер. Почнуваме по рекламите. Лидерот на ДПС си замина од Европскиот фронт, но засега не преминува ниту во Вреди. Од досегашниот табор, предводен од Дуј, пак очекува дека ќе делува опозициски понатаму. Во вчерашното интервју потенцираше дека Дуј победила и е посилна од Вреди, но додека го велича, Тачи сепак го напушта бродот по само неколку месеци заедничко пловење во опозициски води. Која е позадината? Дали и зошто се разидоа со Ахмети? Незири? Мислам дека после изборите имаше различни гледишта за тоа што се случи на самите тие избори. Се изгледа тој фронт се создаде за да освои најмалку 22-23 пратеници и фактички таа голема разлика во споредба со Вреди да го направи фронтот како партнер за едната власт без алтернатива. Зошто се толкава разлика и Бадинтеровото мнозинство, но и стабилното мнозинство на владата ќе беше затворено прашање. Но наместо толкав број на пратеници и мислам дека нивниот таргет беше 160.000 гласови, тие освоја далеко помалку. И токму тој резултат потоа ја отвори таа дебата внатре во фронтот, кој каде потврди, кој колку гласови донесе на салдото и кој колку пратеници доби. Мислам дека целата таа дебата беше водена на тој начин да сепак на крај да нема конкретен резултат. Значи, кој колку гласови носеше на заедничкото салдо на гласови и не може да се пребројат. Но дали сакате да кажете дека Тачи очекувал, проценувал дека заслужува повеќе пратеници во парламент? Токму така. Тачи дека донел повеќе гласови да, во... Так, Тачи мисли дека тој донел гласови за најмалку 20 пратеници. А мисли дека тројца би било реално. Не му да му следуваат. Овека ги критикува помалите политички партии кои се дел од фронтот, дека тие фактички не донеле ниту 1000 гласови, значи помалку од 1000 гласови. Но што добива со заминувањето сега, еве, дури да е незадоволен, што добива, зошто? Дали, иако е официјално негира, дали излегувањето е чекор кон преминување или пак едноставно сака да покаже ништо? Па не верувам, зашто Тачи не е потребен на ова мнозинство. Што нема да, ако се мисли на двотретинското мнозинство, за уставни измени, тој рече, но не само тој, току и како фронт имаат став дека кога ќе дојде на ред уставните измени, исполнувањето на обврските од францускиот предлог, тие нема да условуваат, тие ќе гласаат за тие измени. Така што нема потреба на... Но има и други битни закони за власта за кои што е потребно двотретинско мнозинство. Но не беше досега пречка за власта да стигне до тоа мнозинство, така што не верувам дека Тачи ќе биде потребен за ова владино мнозинство за да тој да премине. Но друга страна, со неговото излегување, тоа ако не значи крај за фронтот, за Европскиот фронт, може да значи почеток на крајот на фронтот. И тој почеток на крајот на фронтот најверојатно ќе носи и прегрупирања во самиот условно кажано албански кампус, политички кампус, со оглед на фактот дека нели имаме 5 или 4 политички партии кои се делат актуелната власт. Имаме потоа, не знам, 9 партии кои се делат фронтот
и мислам дека со тек на времето ќе има промени и во рамките на коалицијата Влен, но исто така овој фронт нема да биде веќе заедно. Некои може би ќе преминат во ДУИ, а другите најверојатно ќе си го продолжат нивниот пат самостојно како политички партии. И се некои се вашите очекувања, каде гледате вистинската причина, има ли скриена позадина во излегувањето, напуштањето на Тачи на досегашната опозицијска коалиција? Реално и самата коалиција која се созда Европскиот фронт беше непринципијална, бејќи ние знаеме дека некои лидери до пред коалицирањето се гледаа на ниша, не после се соединија. Не само во ова коалиција, туку и во другата, што спомна Джелан Езире. Мендук Тачи е единствениот кој што не живеел во политичката сцена, туку преживеел со неговите акробации и политички потези. И можне, според него мислење, со овој потек малце и колку што може подолгорочно да остане во политичката сцена. Но сепак овој негови потек остава горшки вкус во самиот Европски фронт и покажува дека работите таму не се меди млеко, како што тврди и Али Ахмети. Ние знаеме дека помалите партии тогаш влегува во коалицијата со Ахмети, бејќи се создаде такво убедување дека само преку Али Ахмети се доаѓа во власта. Сега кога тоа убедување се сузби, значи Али Ахмети сега опозиција, јас мислам дека после потекот на Тачи може да се отцепат и други пратеници, конкретно мислам на турските пратеници, бејќи тие и во минатото беа во коалиција кој со СДСМ, кој со ВМРО мора да помене. Другата опција е дека Менду Тачи можно е да излегол од Европскиот фронт во договор со Ахмети. Зошто викам вака дека ова го тврдам, бејќи јас и Жало и бевме вчера на емисија со Тачи кога првпат зборова за неговата одлука за отцепување од Европскиот фронт, тој ја наметне темата за нов уставен поредок. А според власта ова тема значи дестабилизирање на државата. Значи Ахмети за да не се создаде мислењето во јавноста дека Ахмети ги наметнува овие теми, го пуштил Тачи да ги наметне овие теми во јавноста и така Тачи сам нема толку политичка моќ. Што ќе добија Ахмети ото? Па сега е опозиција и тој сака преку негови, можна и уште е соработник на Ахмети, да наметне теми и да не се создаде мислењето и во државата, и кај меѓународниот фактор, дека тој како политички чинител сака да ја дестабилизира државата и да им ги потврди зборовите што ги прокламира и премиерот Христијан Мисковски. Така, значи делот со мнежите ви се дека можеби тој се уште игра во таборот на Европскиот фронт. Да, и така и не гледате опција за соединување. Па и во последното соопштение на ДУИ денеска или пресконференција има, кажа дека Мендук Тачи не е веќе дел од Европскиот фронт, но ќе делува како опозиција. Но власта, значи, веќе долго време, представници на власта веќе долго време говорат за преминувања, за зголемување на парламентарното мнозинство. Сега велат и почеток на крајот на Европскиот фронт, најавуваат можни преливања. Дали сметате дека тоа почнува од Тачи, или да, пак? Да, кажам дека првата опција може дека и после Тачи после Тачи да се отцепат и другите пратеници, бејќи сега Ахмети нема некоја моќ да ги натера да останат. Кажам дека сега тоа убедување дека преку Ахмети се влегува во власта веќе не постои, така да не верувам дека Европскиот фронт после нова година ќе биде во состав од 17 патенција. Кржаловски, вашите очекувања? Едното значење може да е дека тешко се живее во опозиција и дека е природен процес, бидејќи на секој избори после некое време настанува тоа прелевање.
по мене не е аномалија на нашиот систем, меѓутоа мислам дека кај нас е прераспарчен, не знам колку и во самите и владачката и опозицијските коалиција спомнат живо по 9, по 5 партии во коалиција и во ВМРО коалицијата 20 и неколку беа партии, така да е вештачки расцепка на тоа и да не речам неприродно. И може би треба да се интервенира и во законот. Особено за кога, кога главни противници се заедно во коалиција до вчерашни. Да. Генерално така и посебно за помалите партии, каде што се еден двајца луѓе на крај се сведува кога ќе се префрлат во или кога ќе го напуштат бродот пред следните избори. И веројатно тоа треба некако да се регулира и законски за појасни да се работите и понудите до граѓаните кои се прават изборите, што вели колегата, е сега изневерување на гласачите што гласале за тој фронт, а посебно ако се брзо се премине на другата страна, од друга страна е очекувано. Само 3 месеци, 4 после гласањето, да. Ама тоа е, пошто самата одговорност кон гласачите не е директна, ние имавме на времето мнозински систем и таму е појасно, како и во Британија и во Соединетите Американски држави, по директна е комуникацијата на избраниците со своите конституенти, со граѓаните кои гласале. Знаете кој округ, каде е вашето гласачко место, односно од каде ви избрали, на кој граѓани одговарат. Вака, кога е пропорционален систем како што е сега кај нас, одговорност е кон партиите што ве ставиле на листа и во случајов на маливе партии во која коалиција сте влегле. И нема никакво посебен механизам за тоа да се држи, па да не кажуваме да се држи до збор или до дадените ветувања. Тоа вика се заборава одма после изборите. Но треба да видиме како ќе делува се од изјавите што беа дадени овие ден-два. Не е јасно што всушност се случило, дали е на вистина излегување, дали е точно ова што е интересна теза дека е да е намали нападот на ДУИ за нови порадикални барања, или на вистина е тенденција да се оди кон владачкото мнозинство во смисла да се стигне до двотретинско мнозинство во еден во една поголема коалиција и постабилна, бидејќи вака ќе зависи од гласање до гласање за секој. Иако точно ДУИ ги обезбеди тие двотретински гласања кога требаше овие 3 месеци. Но да видиме како ќе делува Тачи во гласањата во следните инстанции во собранието и ќе стане појасно што всушност овој потез значи. Така да. Можевме да слушнеме некакви објаснувања, но конкретно вистинската причина зошто си заминува не можевме да ја слушнеме, што дополнително остава сомнеш кои се причините, но дали власта најавуваше дестабилизација од страна на фронтот предводен од ДУИ? Сега деновиве ги слушаме функционерите на вреди дека пак велат ќе има дестабилизација внатре во рамките на самиот фронт. Дали очекувате дека можеби некои други пратеници во тој фронт веќе преговараат со власта или пак? Па не верувам, зашто овие помалите партии кои што се дел од фронтот, мислам дека само две од тие партии имаат пратеници. Тоа е Демократската партија на турците и партијата на Скендараџепи и Село. Тој нема. Да, тој нема партија. Да. Тој нема партија. Има пратеници, има пратеници, но на сепак како политичка група се компактни и на Села, тоа се четворица пратеници. Но сега ако се гледат нивните интереси, освен партијата на турците, не мислам дека останатите имаат интерес за да се приклучат на сегашната власт. Партијата на турците секогаш била дел од власта, не дека е врзана идеолошки за СДСМ или за ВМРО или сега за ДУИ, туку тоа е разбирливо од причина што помалите етнички заедници може да ги артикулираат нивните интереси само како ако се дел од власта. Од позиција на опозиција тие нема да имаат глас, нема да се слушне нивниот глас, нема да се артикулираат нивните проблеми како што треба. И затоа јас очекувам оваа партија да излезе скоро од фронтот, Европскиот фронт, и да се приклучи кон владата. Мислам дека и Александар Николовски
во една прилика јавно одговорница му понуди на председателот на Турската демократска партија Бејджани Јас, нека вратите се отворени, зашто беше критикувана владата дека за прв пат нема ниту еден етнички турчин за министер во таа влада. Да, да. И мислам дека нема да има проблем ниту од страна на ВМРО да отстапи место за... Дали ова не е уште еден доказ дека на всушност големите коалиции обстојуваат најчесто ако останат на власта, кога се во опозиција, брзо има превирање? Точно, зашто... Не знам, може би е... Порано имаше повеќе поврзување на гласачкото тело со идеологија, со идеја, со идеал на некоја политичка партија. Може би и порано, мели, партиите има повеќе идеал во нивното действување, но сега е, може да се каже, ова да, борба за власт. Значи, нема, не се бираат средства за да се стигне до власта. Кога не сме на власт, повеќе нема причина. И мислам дека може да се очекува и тоа сценарио да се случи. Да секој од партиите кои ја сочинуваат Европскиот фронт, да гледа можност или вратак да се приклучи кон актуелната коалиција. Но, сепак, мислам да се водам секојаш, се водам од потребата зашто оваа власт би имала потреба од повеќе пратеници. Ова за двајца пратеници минус е до двотретинското мнозинство и за тројца минус е. Да, видовме дека со Дуи обезбедија за два закони, Бадентерово обезбедија мнозинство двотретинско, и но токму тука сакам да ве прашам и како гледате на односот помеѓу власта и Дуи, односно конкретно ВМРО ДПМН со Дуи по последните случувања, со оглед на тоа што во предизборието премиерот беше многу критичен конкретно кон лидерот на Дуи, Али Ахмети, во кампањата конкретно посочуваше дека има криминал кај него и во неговото семејство. За викендов да слушнеме повик до Ахмети да му помогнат да расчисти со криминалните соработници во партијата, повеќе тој не е во фокусот. Но мислам дека малку е погрешно борбата против криминалот, организираниот криминал и корупција да се водат од партиски трибини. Со тоа сепак е работа на надлежни институции. Обвинителство, судови. Океј, политиката може да наметне и темпо, може да обезбеди истрагата, може да се забрза. Но сепак, мислам дека тоа препокување остана на тоа ниво, на ниво на политичка дебата и на ниво на политичка јавна реторика. Сепак ништо не слушнавме во овие три месеци дека има конкретен случај. Да, но прашањето е зошто не слушнавме, еве зошто конкретно премиерот сега повеќе не го спомнува Ахмети, туку се насочува кон криминалните соработници во неговото опражување. И премиерот знае, но и јавна тајна е дека во Дуи постојат наши две строи. Оние кои што се за ССМ и оние кој што се за ВМРО. Според премиерот, оние кои што се за ССМ е таа криминална структура. Но за вчерашниот говор на премиерот беше омалажувачки за Ахмети, според моје мислење, бејќи кога кажува дека ние ќе ти помогнеме да се расчисти тоа криминално стадо во Дуи, тој најави, како да најави апсења. По која логика еден лидер ќе прифати да се апсат негови соработници? Според моје мислење, господинот Мицкоски сака што повеќе да го подчини Дуи, па после да остава простор за некаква една соработка. Да го подчини во смисла на тоа дека тој сега има сета моќ кој што можно пред 4-5 месеци ја имаше партијата на Али Ахмети, и да ја покаже дека веќе не може да се однесува како што се однесувал во владата на ССМ и таа крило што го спомнува господинот Мицкоски, бејќи и таково и минадото во ВМРО и Дуи веќе имаат, значи, коалиција, 9 години коалиција. Добро, дали може би па не сака да му испрати порака дека ако се откажеш од блиските соработници? Па тоа е пораката, да.
Да, тоа е пораката. Виските се работници кои што се за крилото, значи кои што се за СССР. И ако од тоа крило се откаже, во меѓуредови може војднина да соработуваме. Тоа е беше пораката на господин Мицкоцки за вчера кај Унијата на млади сили што. Да, да. Вие приметувате ли омекнување на реториката кон ДУИ? Па за мене беше знајдувањето првото гласање за уште веднаш кога се заврши изборите, што се вели уште неформирана влада, бидејќи трябваше реструктурирањето да се направи на органите на управата со донесувањето на законот со двотретинско мнозинство. И за мене беше изненадување што ДУИ тоа го поддржа, односно прашање ден-денес што е договорот меѓу ВМР да помене и ДУИ за таа работа се случи. Таму беше нешто дека ќе се назначи комисија за дали со етнички прашања или за што беше анкетна комисија, што ќе води ДУИ, може би. Дали е само тоа е прашањето, да. Прашањето и колку понатаму, инаку да дел од овие работи си беа и предизборни ветувања, дури и во самите, во текот на кампањата Мицкоцки ја најави коалицијата со Вреди. И беше јасно и една конзистентна работа што додржа на зборот, што и покрај тоа што ДУИ освои повеќе пратеници, односно коалицијата околу ДУИ, се задржа на ветувањето да ДУИ остане опозиција. ДУИ за сега добро се навикнува на опозицијата. Гледаме дека тоа што се пред некој ден рекој дека не се резервна гума и дека повеќе не ни сака да се дел од власта и покрај тоа што предходно ќе видиме до кога. Второто беше и особено што го повторува премиерот Мицкоцки е за тие криминални структури кои секако не се само во ДУИ, но како што падот на СДСМ беше неиспорачувањето на правда, односно нели паролата нема правда, нема мир, го платија со тежок пораз на овие избори. Едва и преживеа минатиот пат, кога два пратеника беше разликата, но овој пат беа казнати меѓу другото и заради тоа. Сега исто така едно од главните ветувања на ВМРО да помене, што беше справување со криминалот и корупцијата, со тоа што се повара повеќе време за да не биде доживеано меѓу другото како политички реваншизам, односно так. Да не се сеајте се кај само ДУИ ќе се напаѓа, пушта и се да се макрилото во ДУИ. Значи да се истражат сите, а се најавија неколку случаи, точно дел поврзани со поранешни функционери на ДУИ и директори од нивните редови, меѓутоа не само такви, треба да видиме таа лепеза на обвинувања на кривични пријави што ќе се појави во наредниот период, на кого се ќе се однесува и како тие ќе заврши. Да. Мицкоцки на отчетот, меѓу другото, одговори на дилемата дали зошто нема апсења, дека не сака да прави естрада, дека не сака да покажува реваншизам, има институции каде се водат тие постапки, но сепак, како што кажав ти вие, еден од главните столбови беше борбата со корупцијата, ќе се справиме, а сега да, дали има ретарирање? Минатата недела не поканија во владата или пред две недели кога беше со прва средба со граѓанските организации, токму тоа го прашав да дека нели се и темата беше корупцијата и доброто владење и владење на правото и ја велам да, ама од нашите од кои се занимаваме со борба против корупција 10 години, велам сите анкети викаат дека меѓу 33-36% од граѓаните им било понудено мито. Тоа е околу пола милион луѓе во државата и скоро сите од нив дале, пошто немало друг начин да се реши проблемот заради кој им го поварале тоа. Значи, само 3% беше нешто отпорот, резистентността на корупција, викам. А од друга страна, годишно има меѓу 70 и 150 случаи, судски случаи на корупција, од кои само 4 до 8 завршиле со пресуда. Значи, помалце 10 има осудени годишно. Значи, јас ги предизвикав и премиерот и министерот Тошковски беше дека нема никој во затвор од ова. Па ме корегираше, односно ми реплицираше министерот дека веќе има двајца суди, од кои едниот е веќе во затвор, а другиот ја чека пресудата. Така, да, призна вина. Ништо, призна вина, затоа се... Има, мислам, и полицајци кои не платјале патајни. Да, ама добро, тоа се се уште да предистраги. Ама да, има предвижување, но сите очекуваме
големата корупција, пошто... И белите нели, крадни, така тие се... Фала Богу, каде што се големите пари и големите злоупотреби. Да видиме да се истражат сите тие работи од набавките во рек Битола што тите ги зборат, па и коридорите, каде што ќе плаќаме 15 милиони евра по километар, кога сме направиле по европски стандарди, по сите европски процедури, со тендери, со избори, Демиркапија Смоквица 6,3 милиони евро пред само 5 години пуштам. Значи, по сите и со тунели, и со... Но таму мониторира од Европската унија. Па да. То зашто не го направивме така и со коридори 10 и 8. Сега што ќе се ради, значи треба да се истражи. Пак ние само можеме да укажуваме. Ја велам како граѓанска организација, нели, ги следиме тие трендови и гледаме кои се алармите. Тука сите аларми светат, а не значи дека има. Може би само направиле добар договор. Така, така и опозицијата поранешна што ВМРО направи една таква слика, создаде таква слика дека има многу сознанија, многу документи, дека да. Што ќе дојдат на власт, тие ќе отворат и ќе почнат поинтензивно да се борат против високата корупција, зашто ова малата попатајни, тоа е сепак... А сега велат обвинителот не е наш, од предходното мнозинство е, не сме ние да апсиме и не се реваншираме. Знаеш што, после кога една партија ќе добие власт, било тоа локална, централна власт, изговори веќе јавноста не сека да слушна. Значи, уште предходно требаше да знаат дека нивниот обвинителот не е нивен. И така да ги планира очекувањата и да ги создадоа очекувањата на јавноста, што не можете вие да претендирате дека уште во првите месеци вие ќе тргнете на жестока борба против корупцијата, ако вие мислите дека обвинителите не се ваши или не се независни. Или треба да бидат ваши. Или треба да бидат ваши. Така што изговорите мислам дека нема да пројдат. Поминаа 3 месеци, освен за судиите и за некои помали случаи на корупција, мислам, не видовме нешто спектакуларно. Се уште се држи таа тема на ниво на политичка дебата и политичко препокување и обвинувања. Треба да се даде повеќе време на нормална влада, за да видиме што може да стои, но важно е да има храброст да се прекине тој синџир на, јас велам, на необјавен договор помеѓу предходната и актуелната власт, не само за ова, туку и назад 20 години, 30 години назад, кога имаме еден вид на необјавен договор помеѓу структурите кои заминуваат и тие што доаѓаат, окей, вие не отфрајате, не чепкајте, па потоа ние кога ќе дојдеме на власт, истото ќе го правиме. Мислам дека ако се тој... Или ќе има жртвени јагниња, дали мислите дека има... Така, и може и да има и жртвени јагниња, но тоа би било успех тој синџир да се прекине, што ако оваа власт тргне жестоко во борба против корупцијата, тогаш ќе треба да мисли зашто утре кога ќе биде опозиција, истото, ако работат против законски, ќе им се случи и ним. Затоа ние правиме галама и притискаме на некој начин како јавност да во овој поглед да носат резултати, што е една од трите столби и, кај жалост, си спомна дека е борбата против организираниот криминал и корупција. Сега, баш од тие три столбови, ние ќе треба да оценуваме каква е работата, перформансата на оваа владина коалиција. Така. Малку и околу односите во актуелната владеачка коалиција. Конкретно, веќе можевме да видиме некакви искри на релација знам и вреди, но дали тие се ставија под тепих? Кои се темите на кои што можно е во наредниот период повторно да има несогласување? Дали се тоа етничките прашања, бадентер, балансер, закон за бранители, закон за јазици, најавите на вреди за Албанска академија на науките и уметностите или пак евроинтеграциите? За жал во нашата држава
има уште плоден терен за национализам и маса народ кој многу лесно се пали на овие теми. Зборувам и кај албанците, и кај македонците. Прост пример е комплетната промена на политичката реторика на СССР. Значи, друго беше која беше на власт и после откако колабира на избори, сменија тотално реториката, сега се осврнја по рецептот на ВМРО ДПМНЕ, колку толку за да наследните избори да го покачат бројот на гласови на ССМ. Јас мислам дека во секоја власт има прекупување, но кај оваа власт беше малце поочигледна, значи и од вреди, и од знамно, и од ВМРО не чутеа пред јавноста за оние несогласувања кои што ги имам натре и за балансерот, и за законот за бранителите, кај што каде што ВМРО вика дека ќе го подржат, додека од ВМРО вика дека додека се тие на власт тој закон нема да помине, гарантираат за тоа. И повторно владата функционира. Сепак тоа е политички фолклор за да покажат пред нивните гласачи дека не се таму не се во власта само како стати, туку се таму да бранат некои интереси заради тоа што беа изгласани, значи а знам се плаши бејки мислам дека кулминација се гласовите на знам на последните избори дека повеќе не може да идат и со таква реторика се бидуваат да го задржат таа политичка моќ условно кажано што ја има за да не за тие гласови да не преминат повторно во ССМ. Значи тоа е целта. Не знам колку ќе успеат, тоа ќе покаже времето сега и на локалните избори. Да. Кржаловски, вие каде очекувате да биде главниот проблем? Или не очекувате, може би да има проблем? Беше веројатно очекувано, како што се случи во првите месец-два, почести беа тие недоразбирање или јавни настапи после ретерирање, некако како тече времето, како да се согласуваат ставовите и партиите, и тоа е нормално. Особено што и вреди се состави месец-два пред самите избори. Значи, таму дури очекувањето беше дека прво тоа ќе пукне, а пред да пукне владината коалиција, дури Тараварија се изнаравани самиот кампања за избори, че ние немаме ништо заедничко со Бесар, например. Шо мене беше шокан да се заедно настапувате на избори, а немате велите ништо заедничко. Така да, добро што додржи овие први 100 дена, посебно во рамките на вреди. Се чини дека тоа се стабилизира, ќе биде првиот предизвик, веројатно, локалните избори до година и кој кајава ќе се постави таму, ама поврзано со предходното прашање, ако нема резултати во борбата против корупција, кај што се најголемите очекувања, веројатно нема да ги повторат овие резултати оваа владачка коалиција. Генерално, да, веројатно сме малце, после колку беше 2001 беше конфликтот, веројатно, иако се слагам дека за жал се уште се теми етничките прашања, ама мислам дека ево нема веќе тој капацитет да веќе никој не се возбудува дека кој знае што ќе се случи, па и најавите за дестабилизација на тие прашања. Значи јасно не е дека за тоа има начинот или модот на преживување на едните, на другите, на третите, четвртите да вратат нешто во игра, демек да се плашиме сега што ќе биде. Како ќе биде, нема многу основа за тие работи. Самите дуинели уште на 20 годишницата од прославата на Охридскиот рамковен договор прогласија дека е исполнет. Сега што уште? Да. Иако не се исклучува протести, можевме да ги слушнаме дуи дека на конференцијата организирана по повод 100 дена
влада, односно најавија конференции во кои ќе потенцираат неуспесите, критики за работата на оваа влада, најавија средби со граѓаните, но засега пак не се ни споменуваат тие протести. Добро, да, мислам рекоа 15 октомври натаму, што да. Има логика со ова некои 100 дена даваат на нова влада да се направи. Помина и сега дуи треба нешто да направи, сепак сега се најголемата опозицијска партија во Албанскиот блок и очекувањето е нешто да направат. Секако не одма протести, иако и тоа не е исклучено, прашање е зашто. Ама дека ќе има дебати или слично, јавни настапи повеќе, очекувам дека ќе има. Дури мислам дека ова што го зборувавме предходно за апсење, нели за борба со криминалните структури, дека на некој начин и намерно не се отвара сега, токму да се стабилизира и да се неутрализира дуи, да не се користи тоа како причина за протести, за... Да не им даде повод власта да протестираат? У најмала рака, дури уште може надвор да се протестира у јануари, може би, кога никој нема да излегува надвор или ето ќе треба да се убедуваат за протестирање во зимски месеци, но тоа е исто една може би балансирање на ситуацијата, но верувам дека би наскоро ќе почне да се пожестоки критики кон актуелната влада. Мислам тие секако го напаѓаа вреди цело време. Да. Ама на прашањето на легитимитетот, што за мене е декласирано. Полека се сузбива таа тема. Тие беа партијата што го прекршија тоа правило. Не знам со кое лице сега воопшто го споменуваат како проблем или како прашање. А ти го прекрши од 2016-та, но како се уште голема сила, 10 пратеници се нивни од тие, колкум се 17 што стана коалицијата, сепак се респектабилна бројка на пратеници во собранието и ќе мора поактивно да делуваат во наредниот период. Зири, вие каде го гледате действувањето на однесувањето на ДУИ во наредниот период? Од сите можни сценарија кои што се спомена изминатиот период и она предходно прашање што не го одговоривте вие за релациите во внатре во самата владина коалиција. Мислам дека ДУИ секогаш кога е во опозиција, навистина е во опозиција. Ние малку памтиме ДУИ да било во опозиција. Краток период била, да. Но 2006-2008 година навистина беа жестока опозиција и со протести, и со блокади, и со не знам блокади во собранието, и со протести на улица. Значи има капацитет како политичка партија за да се организира и мобилизира и за да протестира. Згора на се и одвојувањето на земјата од Албанија во процесот на евроинтеграција. Поточно, Албанија ќе ги отвори преговорите, а нашата земја нема да ги отвори, ќе создаде фрустрации кај албанците, кои што ДУИ потоа може да ги артикулира и искористи тие фрустрации за потоа да пружи или да организира по масовни протести како начин на притисок кон владата. Сега, дали тоа ќе се случи, сепак зависи од тоа како ќе се одвиваат односите помеѓу ВМРО, ДПМН и ДУИ. До сега и не изгледа толку лоши, иако во јавноста се создава таков впечаток дека двете партии се во некоја политичка војна, но ако се гледа гласањето во собранието, не е баш така. Зашто ДУИ и за Закон за реорганизација на администрацијата гласаше за да добие тој закон двотретинско мнозинство, но и Бадентерово мнозинство. Но исто така и за законот за локална самоуправа последниот. Иако тој реално им одговараше и на ДУИ законот за локална самоуправа, бидејќи таму имаат бюджети, Лерин бюджети си замина од Сарај, таму имаат веде градоначалник, делумно. Што им одговараше, речеме, законот за реорганизација на администрацијата, која што е антиреформа. Не намалување на институциите, вие креирате повеќе институции, создавате поголем трошок за државата, за, не знам, може би да се системираат одредени луѓе да земат функции. Че тоа беше нонсенс за да се подржи таков закон од страна на опозицијска партија. Или во случајот за, вие кажавте, да имало интерес за бюджети, кој е градоначалник на Сарај. Но во Гостивар, Таравари доби помалку гласови на последните избори на локално ниво од ДУИ.
И сега да одеа на повторни избори, може би дури ќе добиеше на тие локални избори во Гостивар и тоа ќе беше еден голем удар за Влен, зашто Таравали сепак се гледа како неформален лидер на таа коалиција. Така што не гледам многу интерес од дури за да биде реална опозиција. Зошто и Кржаловски спомна дека не знаеме што се случило во тие преговори, што се договарале. Но сепак не гледам дека има некоја жестока конфронтација помеѓу ВМРО и ДУИ сега за сега. Дали како таа соработка помеѓу овие партии ќе се одвива во наредниот период, ќе зависи дали ДУИ ќе организира протести или пак може би ќе бара предвремени избори заедно со локалните избори. Може и тоа, на тоа ликува и Мицковски, зашто познае, може би со оглед на фактот дека актуелната опозиција е распарчена и многу, многу неорганизирана, да не кажам слаба, и цврстиот став на ВМРО ДПМН во однос на Бугарија, може да носи по-добар резултат за ВМРО ДПМН. И ако анкетите тоа ќе го покажат, јас очекувам дека наредните локални избори ќе бидат организирани заедно со предвремените парламентарни избори. Овде правиме пауза за реклами, па се враќаме назад со емисијата. Продолжуваме со завршниот дел од емисијата, а веќе предходно пред рекламите ја начнавме дел и од темата, а тоа се евроинтеграцијата, односно изминува четвртиот месец од шесте што вреди ги остави на ВМРО ДПМН за уставни измени. Тоа е декември. И се ми врз кого ќе падне притисокот ако не се случат уставни измени во овој рок, а се поизвестно е дека тоа нема да се случи. Па се разбира дека повеќе притисок би имало вреди бејќи тие од кого влегува на влада условија дека доколку не се случуваат овие уставни измени до нова година, ќе го разгледаат нивното присуство во владата, дали ќе останат или не. Но сепак јас мислам дека и премиерот Мицковски знае дека кога тоа ќе мора да попушти околу уставните измени, само сега мисли како тоа да го спроведе. Сега се оправдува дека нема политичка влада во Бугарија, дека откога ќе има, после ќе почнат нови преговори. Но кога ќе се состане владата, тоа ќе нема веќе оправдувања околу уставните измени. Јас зборувам сега за премиерот Мицковски. Тој доби на изборите баш на ова карта дека нема да ги продаде националните интереси на Бугарија, дека нема да ги внесе бугарите во устав под бугарски диктат. Но што ако ги внесе под македонски диктат? Значи, ние знаеме како владата со пропаганда. Јас сегаш велам дека владата со пропаганда и маглата ја замаглува. Значи, со пропаганда тя протне ова тема, демек, ете, ние во новите преговори со Бугарија успеавме да зачуваме гаранции и нешто македонско, односно македонскиот идентитет. И сега да, ќе можат, значи, да се случуваат овие уставни измени, но некако што како кажуваат, например, Бојко Борисов, ако остане премиер, туку, како ќе кажеме ние, и со тоа да го деблокираат Европскиот пат, бејќи и покај одвојувањето или одцепувањето на Македонија од Албанија, и премиерот Мицковски никогаш не вела дека ние сега ќе запреме по тој пат. На денес имаше и толкување од вице-премиерот дека тоа е доказ дека протестот е жив. На Србија Мицковски кажа дека стратешки интерес ни е европските интеграции. И мислам дека по ова насока тој... На денеска можевме да слушнеме едно толкување дека ите и покрај тоа што Албанија се одделува од пакетот со Македонија, ете позитивна вест е тоа што сепак процесот за проширување продолжува. Да. Да. Како гледате вие Кржаловски?
ќе биде интересно балансирање. Не верувам дека баш така на нова година вреди ке расправа да дали ќе остане или не, ке има подолг период, бидејќи е јасно дека веќе нема време за до нова година да се устојат. Минимум 100 дена треба за уставните измени, ако воопшто дојде до тоа. Од друга страна, и во 100 дена, премиерот повтори во она емисијата со новинарите, дека со овакво тој нема причина за почнување на постапката за уставни измени без некакви одстапки од бугарската страна. Мислам дека во овие неколку месеци ВМРО се обиде да ги направи сите работи што мислеше дека може да ги издействува. Дали се одложено дејство уставните измени гаранции, сега да ги донесеме, да. Ама да се да важат со приемот во Европска унија, дали промена на преговарачката рамка, дали некоја добра волја од Бугарија, дали со посредник, со вакво, дали тоа беше уште една идеја за посредник, да, Бугарија. На сите Бугарија одговори тврдо, со јасно не, и последниот предлог, ја мислам, го торпедираа за еден саат, од која се овие кажа пус. Демонстрира Бугарите уште една работа, а тоа е националното единство кај нив за ова прашање. Значи, пак донесе уште една декларација и овој пат беше целосно едногласно. Мислам дека само еден пратек не гласил, пошто не бил там. Значи, има постигнато национално единство и не може да се очекува било каква отстапка од Бугарија. Добро. Дали ќе се успее нешто на ниво на Европска унија да се издействува, што и да биде тоа, дали повторно се прегласува преговарачката рамка, што исто малце невозможен процес, иако не е невозможно ништо, нели како се донела, така ќе се изгласа пак изменетата, но пак треба согласност на Бугарија. Зошто ви ја дала Бугарија? Нема причина. Но прашањето е до кога може да се оди во пак ќе биде ова статус кво, односно нема да има поместување, бидејќи ние нема да сакаме да се поместиме од позицијата за уставни измени сега под таков тат. Очигледно Бугарија нема да попушти. Сега прашањето е дали надворешните геополитички влијанија и игри ќе придонесат да Европската унија направи нешто плюс во тоа, што не е многу за очекување, но ето има нов мандат, повторно Урсула фон дер Лајен е многу за проширување. Има геополитичка констелација, нели, за Украина, Молдавија, придвижување процесот, а со тоа море и Балкано да се придвижи. Има Албанија почнува преговори, има најави за Црна Гора дека многу брзо ќе се движи процесот и можно е дури членство. 2028 на еден форум се разговараше. Така да, тоа ќе донесе динамика која ќе влија и кај нас. Ива, лидерот на ССМ околу националниот консензус, го споменавте, предложи затворена седница на која што ќе се дискутираат, ќе се договараат идните чекори во евроинтеграциите. За сега нема позитивен одговор, расположение кај власта. Дали е воопшто можен национален консензус со оглед на позициите на власта и опозицијата? Во галичник викаме после свадбата пани. Тешко е да се прави консензус откако веќе се срушила позицијата. Значи, консензусот требаше да се направи пред да се прифати францускиот предлог. И што е трагичното по мене, имаше најава за таков консензус. Значи, прво, премиерот Ковачевски го одби првичниот предлог, а кога се измени, значи, ете, можело да се измени у недела дена тој предлог пред да стане официален. Председателот Пендаровски најави широки консултации, дека ете добар е предлогот, ама да видиме дали е добар, ќе отвориме. Владата отвори консултации и одма на првата седница, да не речам, ги затвори, пошто кој не собра посебно. Но и сега во оваа позиција, бидејќи сега повторно се отвара тоа прашање. Ама затоа го истакна бугарскиот консензус. Тие го направија пред да стапат во преговори. Нашата позиција е таа. Нашата влада, за жал, ја сруши нашата позиција. А пред тоа имаше консензус, има собранијска декларација со 9 точки, колко што се кемили 7 беа. И повеќето не се прекршени со прифаќањето на францускиот предлог. И сега како ќе правиме национален консензус? Не е невозможно, можна и треба да се напри, пошто сега имаме нова ситуација, да видиме база на оваа ситуација. Треба и за новата план да се напри. И да се покаже единство, бидејќи што би било да сме ние у позицијата на бугарската влада, која и да, ќе рече, па има таму луѓе што ќе го прифатат тоа, ќе почекаме 4 години, ќе дојат они на власт, ќе имаат тогаш мнозинство и ќе го изгласат. Немаше да се бргам. Може би затоа и повикот на Филипче за сега, од оваа точка понатаму
само да мислите дека има таква седница или било каков договор? Па нема зашо да нема. Премиерот рече ќе се размисли и да остави отворено. Се не видов дали се да се покаже, се искаже согласност да се случи таква седница, ама нема зашто да нема. Не, добра е идејата, начелно е дури и прифатена и нека има. И да не знаеме што ќе се зборува, барем партиите да еднашите се соберат, бидејќи предходно не беше во собранието расправата, беше во клубот на пратеници меѓу лидерите. И тоа не беше во ред, бидејќи која се гради, затој пак ќе ги нагласам, бугарите, значи, дие во собранијето се ги донесува, значи, нема договарање тука лидери, ово се расправа во собранија, се носи заедничкиот став и се изгласува резолуција по можност со консензус, како што беше и тогаш и сега. Така. Назирин, вие уште? Јас мислам дека нема многу простор за репреговарање на францускиот предлог. Што Мицковски и ВМРО се враќаат на договорот за добрососедство 2017 година, во кој што не се предвидува внесување на бугарите во Уставот, но сепак францускиот предлог е еден вид анекс на тој договор. И тој предлог беше усвоен и во Бугарското собрание, во нашето собрание 2022. И значи таму е све завршено, нема веќе. Но дали е ова таква ситуација ќе влијае и во рамките на коалицијата, но и дали очекувате да има некаков консензус меѓу власта и опозицијата? Па мислам дека нема предмет за да има консензус, може да има само да се изгласат уставните измени. Што нема волја во Бугарија да се отворат повторно преговори на оваа тема. Нито една од политичките партии не покажува таква спремност. По се изгледа на наредните избори, мислам дека овој месец или наредниот месец во Бугарија, 6 или 7 поред предвремени, би требало да се формира некаква влада предводена од Бојко Борисов, но до нова година не верувам дека ќе стигнат тие рокови да се состави, па да може нешто да се преговара, репреговара, па да се изнеде некоја излезна врата за нашата влада тука, за да ги изгласат овие измени. Така што прекратко е времето за до нова година, а од друга страна влен или вреди влегоа во владата на ВМРО ДПМН со тоа главно ветување. Дека најпрвино рекоа дека ќе го условуваат влезот во власта со предходно изгласување на уставните измени, потоа рекоа ќе чекаат 3 месеци и на крај да се сведе тоа на 6 месеци. Мислам дека после 6 месеци ќе немаат повеќе простор за изговор, зошто се дел од власта, а нивното главно ветување не е исполнето. И мислам дека таму ќе почнат и тие движења внатре во Влен. Јас очекувам може би некои од партиите кои сочинуваат оваа коалиција, некои од четирите или пет, колку се, да излезе од... Поради незадоволство? Токму така. И може тоа да биде почеток на некоја позначајна политичка криза во земјата. Некој потреси во рамки на власт. Така што многу се тесни рокувите што се зададени. Големи се ветувањата на владата дека без гаранција од Бугарија, дека нема да имаат нови услови или вета за Македонија, нема да ги излезат овие уставни измени, што од Бугарија гледаме дека нема волја тоа да се даде. Ниту писмена некоја декларација од страна на владата таму или некој министер тоа јавно да го искаже. А згоре на се и да дадат писмени гаранции, тоа не се гаранции. Ние имаме да речеме усвоен француски предлог кој што не обврзува да ги спроведеме уставните измени, но сега имаме нова влада која не се сложува со тој предлог и не ги спроведува тие уставни измени. Така што нема во нашите демократи договорите се релативни. Значи нема гаранции дека истите ќе се спроведат. Но ситуацијава и обврзувачки. И не се во толку обврзувачки. Ви благодарам многу што бевте мои вечерашни гости, а вам почитувани ви благодарам што бевте со Топ Тема, останете на програмата на Тема. Добра вечер.